Прети добар ден и мило ми е што еве во предочи на празникот 3 ноември да го честитам и слободувањето на градот. А завод и музеј заврши еден проект кој со средства на Министерството за култура ја саниравме и ја обновивме могилата или паркот на револуцијата со тоа што неколку содржини ги си го најдоа своето место. Овде се најдуваме пред алејата на паднатите борци, патеката и алејата е обновена во целост. Сменети се на плочите на бистите кои беа оштетени и скршени. Сменета е комплетниот лик на аурите горе кај криптата, затоа што е со техника на пескарење ние успеавме да го вратиме стариот лик на аурите во криптата, каде што се имената на паднатите борци од Прилеп, а сите скршени, оштетени и чкртани плочи се сменети, а земјата околу е сета направена во еден круг кој беше долго време запустена и учествувавме во санација на патеката на паркот на могилата, почнувајќи од долниот пасе до горе до амфитеатарот. И можам да се пофалам, и амфитеатарот е целосно реновиран, така да може да послужи за сите активности во градот. Јас повторно се благодарувам на Министерството за култура што најде средства и најде слух за после подолго време могилата на неподаните во Прилеп да си го добија своето место заслужено и мислам дека со нашиот тим од завод и музеј успеавме местото на могилата повторно да го вратиме на пиедесталот, затоа што Прилеп познат по могилата на непобедените и по жртвите кои ги дал за во народно-слободената борба. Еве сега ние работиме на тековен проект кој се заснова на изработка, понуда, изработка и леење на петте бисти кои недостасуваат буквално овде. Тие се бисти на народните херои кои својот живот го завршиле по ослободувањето и мислам дека повторно ќе најдеме на слух од Министерството за култура оваа алеја моментално од 10 народни херои да ја продолжиме и да ја збогатиме со нови содржини. Значи тој проект е во изработка и тој проект мислам дека како завод и музеј ќе го добиваме од Министерството за култура и повторно идната година пошто славиме 80 години од поголемото ослободување на државата, мислам дека се изгледа во пресвет и паркот ќе добија повторно нова содржина и бистите на тие пет народни херои ќе си го добија заслуженото место на оваа алеја. Споменикот на градот кој представува една олицетворена битката која се за ослободување на градот, благодареки повторно на завод и музеј, на стручниот тим на завод и музеј, пари обезбедени од Министерството за култура го доби нов лик, ние го сменивме постаментот, ги сменивме сите тие искршени плочи, местото тука околу го саниравме, така да мислам дека споменикот на Песиобрце повторно со наша заложба ќе си го добија заслуженото место. Еве во овој момент од ова место посакувам и почеститам празникот на градот 3 ноември ослободувањето со тоа што мислам дека можете слободно да видите, се потрудивме како завод и музеј Прилеп како град херој да помениците од НОП да си ги добијат заслуженото место. Мислам дека и од ова место само извинете, мислам дека ја посакувам и порачувам локалната самоуправа малце да се посвети повеќе околу хигиената, околу таквите работи. Мислам дека ние своето го направивме, останува овие трајни спомен обележија да останат во сеќањето за сите помлади генерации. Во секој случај мислам дека вандализмот продолжува, ние колку што можеме се трудиме, меѓутоа сето тоа што е во наша надлежност како завод и музеј, покушуваме секогаш да ги одржуваме, да ги реставрираме, да ги санираме во оние можности во кои ни располагаат. Значи, кои могилата спомен обележа се најнападнати од вандали? Најнападнати се ова е могилата и споменикот Песиобрце, тие беа најоштетени. Премногу и затоа пристапивме кон нивна санација за во првиот период, меѓутоа сведоци сме со еве овде се почитуваната госпата од
сојуз на борци, сведоци сме дека сите спомен плочи скоро се секаде оштетени, некои собственици не сакаат ни да ги постават, така да се надевам дека во едниот период ќе посветиме уште повеќе внимание на сите тие спомен обележија и спомен плочи и местности на кои се нашите вакви споменици од Народно освободителен табор. Чувството, мислата и само почитувањето кон спомениците треба да ни биде прво, да не го оштетуваме, нека сепак е тоа обележе за кое се подсетуваме, за кој некој го дал свој живот. За ова слобода која сега имаме. Ја споменавте локалната самоуправа, преку форумот на заедниците. Планирано е и одлучено во овој комплекс да се прави детско игралиште. Како е ставот на институцијата во тој поглед? Дали тоа може ставот да се... на институцијата во тој поглед е доколку не се нарушува комплетната споменична целина, така да до сега немаме добиен документ дека нешто може да се работи, меѓутоа доколку не се нарушува споменичната целина, немаме никаков проблем со тоа. Спомен обележијата што се под ниво на општината ги одржува локалната самоуправа. Ние ги одржуваме како завод и музеј конзерваторските работи на сите споменици на култура. Овде моментално се најдуваме на паркот на Револуцијата, кој е споменик на културата од прва категорија. И не случајно има таква табла онде на влезот во на каскалите. Со оглед на фактот што Прилеп е град народен херој и одиграл значајна улога во изминатиот период, особено во Втората светска војна. Меѓутоа и пред тоа Прилеп има голем број на символи во смисла на обележија на градот, како што се Марковите кули, како што е старата Прилепска чаршија, како што е градскиот сад, многу цркви, манастири и така натаму. Меѓутоа паркот на Револуцијата некако како да е символ на градот кој што е едно обележие во чес изградено 1961 година на сите паднати борци и е посветено на Народната освободителната војна и Револуцијата од 1941-1945. А автор на проектот е познатиот архитект од Белград и професор на архитектонски факултет Богдан Богданович, кој што воедно и писател, филозоф, публицист и градител на голем број споменици во поранешна Југославија. Алејата од кога датира со бистите? Алејата датира во истиот момент, односно паркот на Револуцијата официјално со могилата е пуштена во потреба, така речено, или откриена во 1961 година, по повод 20 години од народното востание. Скоро во ист момент, да речеме, ако може би некој месец покасно, меѓутоа истата година е изградена и се алејата на народните херои. Сакав да потенцирам дека овој парк на Револуцијата се состои од три компоненти главни. Тоа значи могилата на непобедените, алејата на народните херои и споменикот Жена Борец. Кога зборувам за споменикот Жена Борец, да потенцирам дека ако овие делови архитекте Богдан Богданович, на споменикот Жена Борец го изградил Драган Поповски дадата. Да. И во суштина могилата на непобедените е една компонента од два дела. Криптата, каде што се посмртните останки на сите оние загинати борци, кои што од партизанските гробишта во старите гробишта се пренесени 61 година тука. Да, иако Прилеп дал 650 жртви, на могилата се пишани имената на 462 борци, со тоа што голем дел, односно еден дел од останатите, се погребани по костурници кои што ги има по селата, па и во собствени гробови. Правевме една евиденција, генерално, сега, знаете, тие за сега да ги поминиш 161, така побемна работа. Во оној момент кога јас имам можност преку завод и музеј да ги поминам, да речам, да ги
посетам и да ги да направам увид. Имаше, се разбира, десетина кои што се беа во лоша состојба. И затоа од ова место повикувам, било тоа, а во исто време се заблагодарувам на Завод и музеј и на Министерството за култура, што еве смогнаа сили да оваа година одобра средства за санација и санационни зафати на могилата, односно паркот на Револуцијата. Оно што го потенцира и директорот на Завод и музеј, иницијативата на Боречката организација од пред неколку години во однос на збогатување на алејата на народните херои, со уште пет, сметам дека тоа е одлична ситуација, одличен потек на Министерството за култура, односно на Завод и музеј. Се разбира, се надеваме дека тоа во 24-та година, кога се обележуваат 80 години од ослободувањето на Прилеп, ќе биде реализирано и ќе да надополниме алејата на народните херои со уште петте кои што ја преживеале војната, меѓутоа во текот на наредните слободарски години тие извршувале голем број на значајни функции не само во Социјалистичка Република Македонија, туку и на ниво на Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Дозволете да ги потенцирам кои се. Тоа се Вера Ацева, условно кажано виновникот во наводници се разбира, која што идеја и храброст покажала за време на 11 октомври. Можам слободно да кажам дека најверојатно само незината храброст овозможила да, иако останатите градови не биле подготвени, меѓутоа Прилеп бил подготвен и затоа 11 октомври 1941-та е подигнато во станието. Потоа Краса Црвенковски, потоа Бурко Темелковски Лилјако, Джоре Дамески Боксерот и Атанас Забазновски Руски. Те се петте народни херои кои што, како што напоменав, извршувале значајни функции во Федерацијата и во Републиката. И мислам дека после многу години иницијативност од наша страна, од поединци, меѓутоа оваа ситуација од Боречката организација, се надеваме дека наредната година ќе го реализираме тој проект. Автор на тоа вајарско дело е Бранко Конески Мажучанец. Што е автор и на повеќе други дела и во Прилеп и во Републиката. Тоа е, знаете, тој споменик, мислам дека е изграден 1978 година и символизира борбата на последните денови од борбата на за ослободување на Прилеп, во која што се загинати голем број на жртви, меѓутоа тие слободарски денови, да речам, после таа битка се дојдени токму на 3 ноември, кога борбите со германскиот окупатор се заокружени и завршени тука во околината на Прилеп. Што се несува пак за споменикот, тие се податоците, нема многу голем број на податоци, само дека е бронза, дека е висок околу 5 метри. Сега, Завод и музеј изврши санационни зафати на постаментот, менувајќи ги, односно поставувајќи нови плочи на постаментот, и се надевам дека тука веројатно треба локалната самоуправа и комуналните предпријатија да се зафатат со уредување на просторот околу тој споменик, да го направиме достојно место за полагање на свежо свече, било на 3 ноември, било кога и да е значаен датум од историјата на Прилеп и Македонија.